Министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски е во посета на полициската станица во Матече. Посетата таму ја следи Снежа Петковска и ја вклучуваме телефонски во ова издание на Вестите. Снежа, добар ден. Соопшти ли министерот Спасовски официјални информации за синоќешната полициска акција? Добар ден, Борче. Да, информациите од министерот се дека синоќа немало полициска акција, ниту претреси, ниту пак приведувања, туку само зголемено присуство на полициските сили на терен, бидејќи, како што кажа министерот Спасовски, во овој период имаме сериозни предизвици кои што се и ризици за безбедноста и во Македонија и во регионот. Имаме мигрантска криза и во рамките на сите овие активности МВР е со зголемено присуство во Кумановскиот и Скопскиот регион, се со цел да се обезбеди поголема сигурност и стабилност на граѓаните на Република Македонија. Тој рече, не би сакал да се создава фама и страв кај населението, затоа што навистина нема потреба од таква работа. Имаме соработка со граѓаните од овој регион и од тој аспект мислам дека сите треба да бидат спокојни, бидејќи МВР ги превзема сите мерки кои што значат засилување на безбедносната состојба во државата, рече министерот Спасовски. Тој повторно потенцираше дека синоќа немало никаква акција, имало само зголемено присуство во овој регион поради бегалската криза и проценката дека во Кумановско-Скопскиот регион треба да се изврши поголем надзор за да може да се гарантира безбедноста на граѓаните на Република Македонија. Тој потенцираше дека ова е северниот дел од границата. Во овој регион многу често има илегални минувања, како што кажа, претходниве денови веќе од север, кажа тој, имавме влез на мигранти илегални на територијата на Република Македонија и од тој аспект сметавме дека треба да се засили безбедноста. Тој им порача и на граѓаните и на, нели, на граѓаните и на Република Македонија и на овие, населението во Кумановско-Липковскиот и Скопскиот регион дека нема потреба да се создава паника кај граѓаните, бидејќи навистина немало ништо од она што дел од медиумите синоќа го кажа, дека имало фрлање на некоја, нели, вооружена група која што е блиска до затворените во врска со кумановските настани, или пак дека станува збор за, не, и дека е шпекулација дека станува збор за откривање на фаќање на мигранти, односно на криумцари на мигранти, нели, кои што ги шверцувале и заработувале, нели, на мака на овие мигранти. Тоа е се за сега. Значи, министерот Спасовски ги отфрли сите, нели, оние наводи кои беа во дел од медиумите, ги отфрли спекулациите како, нели, нели, дека неточни, ги демантираше и тоа е тоа. Значи, крајното е дека полициска акција немало, претреси, ниту пак приведувања, ниту во Куманово, ниту во Скопскиот регион. Со изјавата од министерот Спасовски во следното издание на Вестите на Канал 5.